Добар ден на сите. Имаме кворум, можеме да започнеме со работа. И јас викувам седницата на Комисијата за јавни дејности на Советот на Општината Битола денес на 28.4.2022 година со предлог на следниот дневен ред. Точка 1. Програма за измена и дополнување на програмата за социјална заштита на Општина Битола за 2022 година. Точка 2. Програма за измени и дополнување на програмата за култура за 2022 година. Точка 3. Давање согласност на Сдружение на граѓани Ротарки клуб Битола Пелистер да го користи името Битола во називот на Сдруженијето. Точка 4. Иницијатива за поднесување на барање на информација до Централен регистар на Република Македонија и Министерство за правда на Република Македонија во врска со отворање на бугарскиот клуб Ванчо Михајлов. Отварам расправа по точка 1. Програма за измени и дополнување на програмата за социјална заштита на Општина Битола за 2022 година. Дали имаме представник од Општина Битола да се произнесе по точката 1? Повелете. Ви благодарам. Дали има прашања по оваа точка? Констатирам дека нема прашања и преминуваме на точка 2 од денешниот дневен ред. Програма за измени и дополнување на програмата за култура за 2022 година. Представникот од Општина Битола го молам да се произнесе. Повелете. Здраво. Во однос на програмата за култура за 2022 година, таа претрпува одредени измени. Фестивал Браќа Манаки се додаваат 600.000 денари, значи вкупно милион, до сега биле 400.000 денари. Фестивал на монодрама, сумата од 130.000 била предходно, сега се зголемува за 120, значи ќе дојде 250.000 денари. Фестивал на музика од светот, сумата тука се зголемува од 100 на 150.000 денари, значи за 50.000 денари. Светски ден на джезот, сега е тоа месец април крајот, сумата се намалува за 50.000 денари. Джез фабрика фестивал внесен е во програма со 300.000 денари. Со Битолино, интернационален детски театарски фестивал, и тој е внесен во програмата за култура со оваа измена, со 350.000 денари. Чествување на Коледе имаше предвидено во програмата за култура, тој настан не се одржа и затоа се иззема од програмата за култура за 2022 година. Овие се тие измени, доколку некој има прашања, може да праша. Ви благодариме. Дали некој има прашања во поглед на оваа точка? Констатирам дека немаме прашања за точката 2 од дневниот ред и преминуваме. Само да напоменам, овдека и некои настани предходно заради ковид ситуацијата биле одземени изминатите години средства и затоа сега се враќаат. Се одржувале настаните или со намален капацитет, или воопшто некои не се одржувале и затоа се прават овие измени сега моментално. Благодарам. Точка 3. Давање согласност на Сдружение на граѓани Ротарки клуб Битола Пелистер да го користи името Битола во називот на Сдруженијето. Имаме образложение по оваа точка или нема потреба, ќе си оди на седница. И точка 4. Иницијатива за поднесување на барање на информација до Централен регистар на Република Македонија и Министерството за правда на Република Македонија во врска со отворање на бугарскиот клуб Ванчо Михајлов. И оваа точка мислам дека ќе си оди на седница. Немаме образложение по истата.
И точките од дневниот ред ги ставам на гласање. Точка број 1, програма за измена и дополнување на програмата за социјална заштита на општина Битола за 2022 година. Кој е за? Точка 2, кој е воздржан? И се извинувам. Кој е против? Благодарам. Точка 2, програма за измена и дополнување на програмата за култура за 2022 година. Кој е за? Кој е против? И кој е воздржан? Точка 3, давање на согласност на Сдруженијето на граѓани Ротарки клуб Битола Пелистер да го користи името Битола во називот на Сдруженијето. Кој е за? Кој е против? Воздржан? 3 се за. И четврта точка, иницијатива за поднесување на барање на информација до Централниот регистер на Република Македонија и Министерството за правда на Република Македонија во врска со отварањето на бугарскиот клуб Ванчо Михајлов. Кој е за? Воздржани против? Нема. Со тоа го истрпивме дневниот ред на Комисијата за јавни дејности и работата на комисијата ја затвораме. Благодарам.